Системот за биометриска идентификација кој поранешниот генерален секретар на владата Драги Рашковски го купил во 2019 година, не бил наменет за електронско гласање, туку треба да врши идентификација на вработените во владата при доаѓање и одење од работа, велат од владината преслужба и додаваат дека целта за набавката била да се избегнат злоупотребите кои се прават со користењето на картички за евиденција, но системот се уште не е ставен во функција. Следејќи ги безбедносните трендови на секаден и светот, со оглед на тоа дека зградата на владата е објект од највисоко значење, системот е наменет и за евидентирање на посетители. Системот не е наменет за електронско гласање и нема таква опција. Не се користи во моментов. Вредноста на договорот за набавка на системот е околу 105.000 евра, сума која е наведена и во соопштението на обвинителството за новата проширена истрага за Рашковски, кој се наоѓа во притвор веќе месец и половина. Премиерот Зоран Заев во изјава за Фокус повторно тврди дека Рашковски не ја злоупотребил функцијата и има спроведено кристално чисти јавни набавки, и оти тој не мора да се согласува со тврдењата на обвинителката Русковска, но крајниот збор сепак ќе го имаат обвинителството и судот. На претениците прашање пратеникот на ВМРО-ДПМН Бојан Стојановски го праша премиерот Зоран Заев дали со оваа изјава го штити криминалот на Рашковски и дали со таа негова изјава врши притисок врз обвинителката Русковска. Јавно да кажам, имам право и своје мислење за работа на независна институција. Не мора да се согласувам со обвинителката и со она што таа го тврди. Можам да се согласувам 100 пати за 100 случаеви, за 2, 3 или 4 не можам и не морам да се согласувам, но крајниот збор секако го има судот. Како што кажуваме во тоа интервју, пред фактите и доказите и боговите молчат. Набавката и на овој систем предизвика сомнеш, бидејќи и тој, како и предходниот за сообраќајни прекршоци, наликува на патентите што Рашковски како иноватор ги регистрирал. Владата пред два дена ги раскина договорите со фирмата Invoca Group, поврзана со поранешниот генерален секретар. Едниот е за групна набавка, а другиот за одржување на софтвер за полагање на испити во државните институции.